15. април 2021 година, термин за вестите на КТВ телевизија. Вакцинацијата во земјава на возрастните граѓани се одвива со добра динамика во цела држава, изјави денеска министерот за здравство доктор Венко Филипч. Денеска салата Борис Рајковски продолжува да работи како четврти пункт за вакцинација во Скопје и сите граѓани кои што веќе беа уште на почетокот пријавени, а се на возраст под 75 години, односно 73-74, ќе се вакцинираат следните денови тука во салата. Вакцини кои што ќе бидат на располагање се вакцините на Спутник, кои што остана после завршувањето на вакцинирањето со на критичната инфраструктура, дел од вакцините на AstraZeneca и донацијата од страна на Обединетите Арапски Емирати, а тоа е кинеската вакцина, така да така е направен распоредот, нешто поразвлечен, заради тоа што сепак станува збор за постари граѓани, некои од нив доаѓаат со придружба, согласно динамиката како ќе се одвива, ќе се прави распоредот и за следните денови. Така да во таа смисла, денеска еве информациите се дека добро се одвива и целокупниот процес денеска во салата Борис Трајковски, а и ширум пунктовите во државата. Денеска во 2,5 часот имаме состанок со градоначалниците и директорите на здравствените домови на 6 града, каде што планираме да организираме еден сличен ваков пристап за да разговараме за местата каде што би можело тоа да се одвива. Станува збор за градовите Куманово, Штипка, Вадарци, Битол, Охрид и Тетово. И секако со директорите на болниците да за здравствените домови да поразговараме за тоа како ќе се прераспредели кадарот. Во однос на капацитетите во болниците, после онај еден мини, ќе кажам, пик во смисла на голем притисок на почеток на неделата, после тоа бројките се мали, денеска и вкупниот број на ново дијагностицирани повторно бележи пат под 900, некаде околу 890, за кратко време ќе излезат и официалните информации. Меѓутоа, тоа сето го гледаме и во болниците, како во Скопје, така и ширум државата. Навистина, тој притисок кој што ги имаше претходно, го нема. Се уште има приеми и се уште сме внимателни, заради тоа што има голема бројка на дијагностицирани пациенти кои што, на кои што може да им затреба болнички на третман, меѓутоа не е таква бројката на приеми како што беше пред една недела. Се надам дека овој тренд ќе продолжи и дефинитивно се ова знаци дека и овој бран стигнува. Следните вакцини на почеток на следната недела ги очекуваме на од страна на компанијата Pfizer, според најавата на 19-ти 10.000 вакцини, понатаму на 26-ти уште 10.000 и утрово потврдата од кинеската амбасада дека кинеските вакцини треба да ги очекуваме околу 28 април. Нас во овој момент не ни треба повеќе ниту една нарачка на вакцини заради тоа што со планот како што се димензиониран сите договори имаме обезбедено 2 милиони и 600 000 вакцини. Да ги повторам на кратко, по 800 000 преку системот COVAX и директниот договор со Pfizer, по 200 000 руски и кинески вакцини, 100 000 вакцини кои што треба да дадат како помош од системот на солидарност преку Европската унија и 500.000 вакцини на Синовак за кои што треба да стигнат во месец мај. Предложивме сите кои не може да бидат примени во државна да се лечат во приватна болница по цени исто како и во државното здравство, рече на денешната пресконференција пратеничката од редовите на ВМРО ДПМН Ели Панова. Неспособноста на Филипче и Заев резултираше со над 144.000 заразени и над 4.300 починати. Голем дел од нив не можеа на време да се тестираат, нема лекови, чекаа за во болница. А чекајќи ги вакцините, повеќе од 1700 лица починаа од јануари до сега. Илјадници наши сограѓани мораа да се лечат во приватните болници, зашто беа принудени да плаќаат и до 15.000 евра. Некои ги даваа последните пари, некои подигаа кредити, а некои собираа даноци. Власта сите ги втурна во сиромаштија. Токму затоа,
ВМРО ДПМНЕ во наредните денови ќе предложи дополнување на Законот за здравствена заштита, со кое ќе се предвиди рефундирање на разликата во цената помеѓу приватното и државното здравство на сите граѓани кои се лекувале од COVID-19 во приватните болници. Дополнително, ВМРО ДПМНЕ ќе предложи граѓаните кои нема да можат да бидат примени во државна установа, да можат да отидат во приватна болница, каде ќе бидат лечени по цени, исти како и во државното здравство. Државата мора да биде во служба на народот. Никој не смее да трпи и страда за тоа што власта е неспособна. Исто така, со дополнувањата на Законот за здравствена заштита, ќе предвидиме граѓаните со хронични и останати болести, кои повеќе од 60 дена се на листа на чекање за некоја операција или друга здравствена, диагностичка и интервентна услуга во државното здравство, да можат да отидат во приватна болница, а услугата да ја платат по цена како во државното здравство. Македонија мора да биде земја која се грижи за своите граѓани. Со законски измени ги ограничивме трошоците за лекување од ковид во приватните болници. Пресконференција на СДСМ. Владата предводена од СДСМ ги утврди измените и дополнувањата на Законот за здравствена заштита. Со измените се предлага цените во приватните болници да бидат изедначени со референтните цени утврдени од Фондот за здравствено осигурување. Преку овие измени, трошоците за диагностицирање и лекување на ковид пациентите ќе се движат од 40.000 до максимални 305.000 денари. Ваквото регулирање на цените во време на пандемија е необходно за да не се доведеме во ситуација приватните здравствени установи да останат недостапни за огромно мнозинство на граѓани во нашата земја. Овие чекори се преземаат за да се овозможи здравствените услуги во приватните болници да бидат подеднакво економско достапни за сите граѓани, со што ќе се заштити јавното здравје и економските интереси на нашите граѓани. Покрај ова, со предложените законски измени, е предвидено и користење на ресурсите на приватните болници доколку условите го наложуваат тоа, согласно со состојбата предизвикана од COVID-пандемијата во име на заштитата на јавното здравје, и се забранува преземање на здравствени работници од јавното здравство од страна на приватните здравствени установи. Истовремено, предвидени се и измени во делот на глобите за прекршоци, доколку приватните здравствени установи не постапуваат согласно законските одредби. Измените на Законот за здравствена заштита во Собранието наскоро ќе се најдат пред пратениците во Собранието. Како парламентарно мнозинство, ги повикуваме сите пратеници да ги поддржат овие измени, со кои цените за третман на пациентите во приватните болници ќе бидат финансиски поиздржливи за сите граѓани. СДСМ, како одговорна партија, останува посветена на заштитата на јавното здравје, на брзо надминување на пандемијата од коронавирусот и унапредување на здравствениот систем, кој цела година води безпоштедна битка против невидливиот непријател. Продолжуваме со носење мерки и политики кои унапредуваат здравствената заштита на сите наши граѓани. Додека наши граѓани губат работни места и наместо реализација на итна државна помош, сведоци сме на представата со политички игри. Обвинија денеска од ВМРО ДПМНЕ поради тоа што се уште не е закажана седница за усвојување на петиот пакет економски мерки. Живееме во еден исклучително предизвикувачки период, кога светот и Македонија ја преживуваат едно од најголемите обштествени економски кризи. Нашите граѓани секојдневно губат работни места, голем број дејности се соочуваат со неверојатни тешкоти, се повеќе компании се на границите на нивната ликвидност. А стотици семејства и поединци не успеваат да обезбедат минимум финансиски средства за свој обстанок. И дури се ова е дел од нашата реалност. Наместо реализација на итна државна помош, сведоци сме на театарска представа, исполнета со секојдневни политички игри без граници. Напоменувам дека петиот пакет економска помош од владата до собранието е доставен на 16 февруари. Без оглед на високиот степен на значење, собраниското мнозинство само од ним познати причини чекаше месец и половина
да ги стави законите од тој пакет на дневен ред, а собраниската процедура започна дури на 24 март. Два месеци од денот кога законите се доставени до законодавниот дом, Собраниската комисија за финанси и буџет, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, во првиот возможен момент ги создаде необходните услови успешно да започне и заврши комисиската расправа. Но мнозинството повторно не закажува пленарна седница. Истовремено би сакал да ја повторам и нашата констатација веќе искажана во неколку наврати, дека овој пакет економски мерки е недоволен и дека е изготвен без соодветна и доволна консултација со видни експерти и повеќето од засегнатите страни. Во текот на комисиската расправа пратениците од ВМРО-ДПМНЕ предлагаа да се предвиди директна поддршка за компаниите и граѓаните, не само за месеците февруари и март, туку и за април и мај. Истовремено поднесувавме уште неколку конкретни амандмани, меѓу кои побаравме и помошта која се дава на компаниите да биде неповратна. Морам да нагласам дека сите амандмани предложени од опозицијата беа одбиени. Со оглед на заедничкиот јавно прокламиран заклучок на сите парламентарни партии, дека е потребно што е можно поскоро да бидат усвоени законите кои се однесуваат на економските мерки, уште еднаш го повикуваме парламентарното мнозинство на разумно, државничко, одговорно и ефикасно действување. Во наведената насока апелираме уште денес да се закаже собраниска седница на која конечно петиот пакет економски мерки ќе стане реалност. Со таквиот чекор не само што ќе исполниме нашата пратеничка обврска за рационално и ефикасно действување, туку истовремено ќе да кажеме дека на најсоодветен начин работиме во најнепосреден интерес на граѓаните кои безрезервно ни ја дале нивната доверба да ги представуваме во овој дом. Јас апсолутно не можам да ја разберам причината, една причина да се даде. Зошто вчера немаше седница? Зошто денес не е закажена седница? И зошто не знаеме кога ќе се донесе петиот сет економски мерки? Нема деловничко ограничување, создадени се сите формални предуслови и, извинете, ние како да се зафракаваме со граѓаните. Ова е едно срамно однесување кое што го имаме во собранието. Срамно, бидејќи луѓе не можат нормални функции на живот да остварат. Не примиле плата со месеци. И не знам што повеќе треба да се случи за конечно да се закаже таа собраниска седница. Апелирам до граѓаните, апелирам до стопанските комори, апелирам до синдикатите да се обратат до нивните пратеници и да побараат од нив одговорно однесување, да им пишат порака, им се обратат преку социјални мрежи, да видиме сообщение од стопанските комори и од синдикатите. Бидејќи сите треба да очекуваме дека ние во собранието сме дојдени да работиме во интерес на граѓаните кои што не пуштили. И ако ние сме пречка тие граѓани да не примат плата, ако ние сме пречка компаниите да одат во стечај, заради тоа што не испорачуваме помош, кој што патеме ветено од последните два месеци, тоа на крајот на денот сме само институција која што служи за театар, а не институција која што испорачува. И затоа е нашиот повик. Ние како пратеничка група, кон овој пакет мерки, ке повторам, недоволен, требаше поинако да изгледа, од почетокот сме веројатно еден од редките субјекти кои што се однесува одговорно. И ке продолжиме така. И токму во таа насока е овој повик. Одговорноста они може да се ја бараат меѓу себе си во мнозинството, но мислам дека одговорноста сите примерно треба да ја насочиме кон тие за кои што работим и патем тие кои што плаќаат даноци и заради тоа што тие чесни граѓани, тие чесни компании плаќаат даноци и ние тука во собранието примаме плата. Јасно, на мене ми е апсолутно нејасно како ние сме дојдени во оваа ситуација и затоа ќе повторам. Повикуваме на разумно, одговорно и државничко однесување. За жал, тоа не можеме да го видиме во моментот. Авионското засејување на облаците со сребрен јодит е ефикасен метод за заштита на земеделските површини и продолжува и оваа година. Наместо два, оваа година ќе летаат три воздухоплови, најави денеска министерот за земеделство Арјанит Ходжа.
Драго ми е што можам да истакнам дека почетокот на сезоната во која се можни поголеми временски нестабилности, кои често предизвикуваат појава на град, ние заедно со управата за хидрометеоролошки работи ја дочекуваме подготвени. Постапката за јавна набавка на услуги за модификација на време со авионско засејување на градонски облаци е завршена. За најповолна понуда е избрана понудата на Аероклубот Скопје, која согласно договорот ги става на располагање своите летала, односно авиони, кои ќе вршат авионско засејување на облаците, со реагент Сребрен јодид. Вредноста на јавната набавка е иста колку и минатата година и изнесува околу 60 милиони денари. Средствата се обезбедени преку програмата за рурален развој на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Новина во ова година е тоа што наместо два на располагање ќе бидат три летала. Со тоа што ќе се постигне подобра покриеност на целата територија на Република Северна Македонија и ќе се зголеми можноста за делување на повеќе региони кога се истовремено зафатени од појава на град. Овој метод на заштита првпат беше воведен минатата година. Според анализите кои ги направиле и од управата за хидрометеоролошки работи, методата е успешно и ги оправдува очекувањата. Од анализата може да се види дека 2020 година имало надпросечен број на денови со нестабилна облачност, поради што се испалени вкупно 1083 палки, односно 433 килограми реагенс, сребрен јодид. За време од вкупно 180 часови лет на авионите. Овој начин на заштита е еден од најсовремените и се смета за безбедна метода која користат и многу други држави. Следствено на сето ова, ние ова година продолжуваме со овој модерен начин на заштита на земјоделските посеви од град. Почитувани, климатските промени се наметнуваат како сериозна закана за земјоделското производство. Со години земјоделците се соочуваат со влијание на природни непогоди, за кои Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство и Комисијата за штети при владата на Република Северна Македонија исплаќаат во просек 3,5 милиони евра годишно по основ штети од временски непогоди. Ние не можеме да го игнорираме фактот дека климата се менува на целата земјина топка. Тоа е процес кој трае и кој ќе продолжи во иднина согласно сите научни истражувања. Токму затоа, ние како Министерство веќе преземаме соодветни чекори за заштита на нашите земјоделски посеви. Авионското засејување е само еден чекор од стратегијата. Дозволете ми да посетам дека неодамна започнавме процес за воспоставување на систем на земјоделско осигурување во нашата земја, во соработка со Министерството за земјоделство во Турција и Турската агенција за управување со земјоделски осигурителен пул Тарсен. Нивниот модел на земјоделско осигурување се покажало како многу успешен и ние ќе го следиме. Работните групи од двете страни интензивно работат за тоа што побрзо имплементација на овој модел на осигурување кај нас. Министерството со сите досегашни идни активности во насока на заштита на земјоделското производство и трудот на земјоделецот директно го заштитува земјоделскиот сектор, а индиректно глобално придонесува за намалување на влијанието на климатските промени. Сепак, иако сме подготвени, посакувам ова година да има што помалку денови со нестабилна облачност, годината да биде со побогат и квалитетен род, а доколку мора да се интервенира за заштита од град, посакуваме пилотите на овие летала да имат безбеден лет и успешни интервенции. МВР продолжува со засилените акцијски контроли во областта на сообраќајот. Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акцијски контроли во областта на сообраќајот. На територијата на град Скопје изречени се вкупно 190 мерки, меѓу кои за возење повеќе од дозволената брзина 22, 7 санкции за технички неисправни и нерегистрирани возила, 22 санкции за возење без возачка дозвола. Изречени се 17 санкции за користење мобилен телефон, 6 прекршоци што ги чинат возачи на мотоцикли, 7 за некористење сигурносен појас, 2 за недавање првенство на минување на пешаци и 48 за непрописно паркирани возила. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до граѓаните да се почитуваат максимално сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобри, посигурни, но и побезбедни патишта низ државата. Од 20 часот до 5 часот изутрина констатирано е дека 15 лица не ја почитувале забраната за движење.
Во текот на изминатото денонотие пак на територијата на целата држава за мерката за носење лична заштита на лице регистрирани се 480 прекршоци. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да се почитуваат превентивните мерки и протоколи донесени од владата, се со единствена цел за брзо и ефикасно справување со COVID-19. Кавадарци денеска се простува од поранешниот градоначалник доктор Манчо Мицајков. Тој почина на 73 годишна возраст, беше првиот градоначалник на општина Кавадарци, избран на слободни повеќе партиски локални избори. Функцијата ја извршуваше од 1996 до 2000 година. Од името на општина Кавадарци и од свое име сакам да изразам најдлабоко сочувство до членовите на семејството по повод смртта на специјалист орален хирург доктор Манчо Мицајков. Доктор Мицајков беше првиот градоначалник на Кавадарци, избран од граѓаните на првите слободни повеќе партиски локални избори што се одржаа во 1996 година. Ке го паметиме како скромен политичар и народен човек, кој довербата од граѓаните ја сваќаше пред се како обврска, а не како привилегија, напиша градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев на официјалната Facebook страна. Мицајков раководеше со локалната самоуправа во бурните години на транзицијата, кога општината, соочена со болните промени во обштественото уредување на државно и локално ниво, се соочуваше со низа на предизвици и пречки од финансиски и политички карактер. И покрај тоа, Мицајков успеваше работењето да го насочи во правец на подобрување на тогаш новата актуелна реалност во менаджирањето на локалната самоуправа, произлезена од примената на новите и релативно непознати законски решенија. Но сепак и во таквите предизвикувачки околности, Мицајков успеа да реализира неколку значајни проекти, пред се во комуналното уредување како основна надлежност на општината. Во зачетокот на новата локална демократија, доктор Манчо Мицајков, во корелација со тогашниот состав на првиот повеќе партиски совет на општината, го поставија темелот и го трасираа патот на идниот развој на општина Кавадарци во услови на демократија и демократско општество. Нека му е вечна слава. На крајот од вестите и прогноза за времето. Утре ќе биде умерено до значително облачно кон крајот на денот и во текот на ноќта, почнувајќи од југозапад, ќе има врнежи од дошт, максималната температура до 15 степени. Емитувавме вести, имајте секое добро со нашата програма.